Демократска вредност на секое демократско општество е припакање на изборните резултати од политичките партии. Воспоставена демократска пракса е партијата која ги изгубила изборите, веднаш да и честита на партијата која освоила повеќе гласови од граѓаните. Оваа пракса представува правило во сите демократски земји и основно правило на секој совесен политичар и секоја демократска партија, што ја почитува волјата на граѓаните, без разлика дали победничката партија победила со 200, 500, 1000 или 20.000 гласови. Примери за сето ова изминатиот период имаше во повеќе држави каде што веднаш после избори, на кои победничката партија победила со многу помала разлика од разликата, која на овие избори беше помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Партијата која ги изгубила изборите, веднаш да и честита на партијата победник. Пример, во 2000-та година во САД на Флорида изборите беа одлучени со разлика од само 537 гласа, во земја во која има повеќе од 300 милиони жители. Тогашниот подпредседател Ал Гор му честиташе на Джордж Буш. Гор призна пораз од Джордж Буш во својата кандидатура за председателската функција по неколку недели од судските спорови во текот на пребројувањето на гласовите во Флорида. Во телевизиското обраќање, Гор рече дека бил длабоко разочаран, но и дека партиската омраза мора да се стави настрана. Во Германија разликата помеѓу Шредер и Шојбер беше 6.000 гласови. Во 2006 година во Италија разликата беше 25.000 гласови, земја која е 30 пати поголема од Македонија. Разликата помеѓу Проди и Берлускони беше 0,1%. И тогаш Берлускони му честиташе на Проди. Овие примери од САД, Германија и Италија на јасен начин ја прикажуваат праксата и правилото што постои во сите демократски земји за почитување на волјата на граѓаните и за демократскиот капацитет на политичарите за признавање на изборните резултати и упатување на честитка до партијата победник. Непризнавањето на изборниот резултат, односно поразот од опозицијската СДСМ до ВМРО-ДПМНЕ, која според првичните податоци, објавени од Државната изборна комисија, победи на овие избори со 20.000 гласа разлика, за познавачите и за пошироката јавност, представува уште еден лош пример за демократскиот капацитет на опозицијската СДСМ во моментов. За познавачите и експертската јавност, ваквото однесување на СДСМ представува исклучително негативен пример за демократскиот капацитет на СДСМ во моменти кога целокупната македонска јавност и сите странски наблюдувачки мисии ги оценија неделните избори за фер и демократски избори, на кои граѓаните ја изразија својата волја.